каков е тој однос со публиката, да до тој степен те почитува, да секогаш е спремна да си купи карта за твој настап, да те поддржи и слично? Уф, конкретно ќе ги издвојам двата концерти, прво на Страјк што се случи, мислам дека 2019 и мојот беше следната година, ист период беа, би ги издвоил тие два, пошто беа соло концерти, мој и негов, во Скопје, нашиот роден град, после долго време и после издадени албуми, што е веќе распродаено у старт, мене ако ме прашаш. Луѓето долго време чекаа да не слушнат и се случи што се случи, МКЦ е место колку луѓе собира толку, се распродадоа концертите, многу ми е жал за тие што не стигнаа до карти. Не сме тип на бендови или не е таков тип на организација да правиш уште еден концерт, плюс бевме во склоп на фестивал што мора да се спомне. Логин ни ја даде таа можност, морам да го поздравам човекот, пошто ни излезе у пресрет. Мислам, поштува, така да чувството е многу добро, пошто не знам, нема нешто боле од тоа да настапуваш пред публика, особено пред твоја публика во твој роден град. Нема боле чувство, искрено. Доказот за тоа што е распродадено не е само еден концерт, туку е константно све што се дешава на повеќе места. Концертот е некако официјализиран настан, нели, соло концерт и треба да биде, али и сегде кај што сме настапувале и по помали места и надвор од Скопје и било каде, е малтене распродадено, еве ќе го кажам у наводници, пошто уствари нема да бидам скромен, да, распродадено е. И тоа докажува дека луѓе воуште слушаат. Сега имаме настап у Виница, на пример. Последен пат настапувавме у Виница на фестивал Слободна зона, не знам пред колку време, со Гринаут и со Легијата. И сега сме пак таму. И мене ми е многу кеф, пошто уште има луѓе што слушаат, човече, ме сваѓа, значи ние правиме музика од 2003-та, четврта константно. Тоа е многу долго време, се смениле генерации и кога ќе ти кажат дека ти е sold out концертот 2 недели пред да почне, искрено нема боле чувство. Сега ти ми кажа дека се консултираш во оваа насока со луѓе, каде да одиш, тие што ти се публика, дека имаш контакт физички со нив редовен, не е тоа social media followers само, туку Не, јас сум човек што публика. Така, извини. Јас секогаш се врзувам со луѓето. Мислам, сум не широко град, туку дружелюбив, најпросто кажано. И каде и да одам, не сум човек што доаѓа само на настапот, па си оди, не го гледаат, не се слика, туку сум Со големи буквално, да, туку сум буквално исто како сите нив. Таа љубов што ја даваат, тоа, мислам, луѓето не можат да сватат каква е таа љубов што ти ја даваат фановите. Кој си сега ти некој толку многу да те поштува? Ме разбираш што сакам да ти кажам? И кога некој ти ја дава таа почит, гледам сегде каде што сум бил во Македонија, да им ја вратам на сите луѓе. Е, па само така веројатно можеш да добиваш. И се зближувам со многу луѓе баш ради тоа, пошто сум лик што сака да се дружи, уживам додека настапувам и тоа ми е едноставно еден целовечерна уживанција и запознање нови луѓе.